Сексуалното злоставување кај децата може да предизвика сериозни травми и последици по нивното здравје. Злоставувачите во најголем дел од случаите се блиски и познати личности или се кријат зад професија со која ќе може да имаат полесен контакт до потенцијалните жртви за да го реализираат грозоморниот чин што го наумиле, вели психологот Розалија Секуловска. Специфични знаци како да ги препознаеме децата жртви на сексуална злоупотреба не постојат, но сепак невообичаеното однесување е првиот индикатор дека нешто се случува. Се повлекува, се затвора во себе, повеќе е раздразливо, нешто што порано не го лутело и не го вознамирувало, сега детето или пак адолесцентот го вознамирува. Може да се забележи дека постојат промени во исхраната, постојат промени во сонот, сонот станува испрекинат, нередовен, неуреден, со ноќни кошмари, терори, каде што тогаш мозокот ја преживува самата лучка, за да се заштити, започнува да се изолира. За да се спречат овие појави, најважно е родителите да создадат меѓусебна доверба со нивните деца уште во најмалата возраст, вели Секуловска. Самите родители, еве, ако зборуваме за децата, треба да создадат уште од најмала возраст добра социоемоционална врска со своето дете, дека не постојат тајни меѓу нас, значи јас сум ти родител, без разлика што и да се случи, потребно е да ми кажеш, да ми се довериш, за се има решение. Тоа е градење на доверба со своето дете. Значи, колку и да е црно сценаријето, по-добро мене кажи ми, затоа што јас не само што сум ти родител, туку сум ти пријател и можам да ти помогнам. Доколку родителот, член од семејството или наставникот откријат дека детето било цел на сексуална злоупотреба, веднаш да го пријават случајот во полиција и да побараат стручна психијатриска помош која понатаму ќе работи со него, вели Секуловска. Со пријавувањето на сексуалните злоупотреби врз децата се прекинува кругот на насилство и се спречува понатамошната виктимизација.